Продолжувајќи ја традицијата, истовремено залагајќи се за што поголема масовност во примената на велосипедот и велосипедизмот како еден од спортовите, кој што нуди одлични можности за рекреативно занимање со спорт, што пак придонесува за здраво тело и здрав дух, а истовремено не и штети на животната средина и придонесува кон нејзино еколошко одржување. Наставниците по физичко и здравствено образование, како и наставникот по техничко образование при Општинското основно училиште Свети Климент Охридски од Делчево, денес ја подготвија организацијата на манифестацијата Сите на велосипед. Како што најавивме, нашето училиште, Основното училиште Свети Климент Охридски од Делчево, денес го реализира проектот Сите на велосипед. Како што видите, активно учество земаат некаде околу 100 велосипедисти од нашето училиште. Нема да има победници, не однот преорувачки характер, битно е дружењето и рекреацијата. Централната активност предвидуваше велосипедско рекреативно возење на релација училишен двор на Општинското основно училиште Свети Климент Охридски Делчево до мотелот Кулој назад. Меѓу друго, една од главните цели на проектот е вклучување на учениците во спортските активности, заживување на интересирањето за велосипедизмот кај учениците во полза на зачувување на животната средина, како и користење на велосипедот како алтернативно превозно средство.